54 пакети со облека денес беа донесени во Духовно-културниот центар во Лешок. Облеката е наменета за социјално загрозените семејства од Тетово и Тетовско. Донацијата е од Управниот одбор на црквата Рождество на Пресвета Богородица од Детройт. Навистина наликуваме на онаа црква, првата црква од апостолското време, кај што сите оние кои што имале од својот одвишок давале на оние кои што навистина немале. Ова е големо богоугодно дело. Господ да ги благослови сите оние кои се вклучија во оваа акција и се надевам дека нашата соработка ќе продолжи и понатаму. Оваа помош овој пат се состои, како што ми кажа управниот одбор, во облека, но нашата соработка ќе продолжи понатаму со управниот одбор. На 17 овој месец ја заминувам за Детройт два месеци да ги посетам нашите иселеници, што ми претставува особена радост. Им заблагодарувам за поканата, да ме поканат да ја посетам и тој дел од македонската душа таму кај нашите иселеници. Донираното ќе биде распределено во осум парохии од Тетовско-Гостиварската епархија. Ќе биде однесена во црква и ќе биде дадена, значи, во прави раце на позагрозените, да речем, нели, семејства кои што им е потребна оваа помош. Еве, како што гледате, сите ги земаа и ја ќе ги земам, ќе ги зделим на сиромашки луѓе што се под моја парокија, под црква Свети Никола. Од Тетовско-Гостиварската епархија повикуваат сите хумани луѓе преку црквата да донираат за сите оние на кои помошта им е најпотребна.